Ајде, ви се молам. Абе, глупост. Каква корупција во политика? Во политика нема корупција. Таму имаме борба со корупцијата. Нон-стоп борба. Како кој дојде на власт, он се бори, се мачи, војува со денови, ноќи, нон-стоп е под опсада, се бори гради во гради со корупцијата. Толку е таа борба тешка и напорна и долготрајна. Задникот им знае. Што на секој политичар не му е доволен еден мандат за таа борба. Бара уште еден мандат. И уште еден. И уште еден, за да може да се избори со корупцијата. И кај што е тешка борбата, таа е фрустрирачка и напорна, на секој политичар му создава здравствени проблеми, стрес. На пример, доаѓа тој млад, слаб, но здрав и неискусен и по неколку години жестока борба во политиката со корупцијата, секојдневно полна со нервози, неуспешни битки, еден напред, три назад, од фрустрацијата почнува прекумерно да јаде. Од нервоза јаде. Јаде, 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 јаде. Не може да застане. Обично политичарот, разочаран од неуспешната борба со корупцијата, јаде во собраниското бифе. И тоа строго бифтек. Заради тоа што протеините те прават посилен во борбата, да може да ја победи корупцијата. И така, стресен, уморен, фрустриран од борбата со корупцијата, политичарот малку така ќе качи некое килце, после 10 кила, па 20 кила, па тогаш мора да купи нови одела, нови кошули, бидејќи не може да се бори против корупцијата во одело од Битпазар, со кој е дошол во парламентот и со чели кинески некој тамо. Не, бе, таа борба бара квалитетни материјали кои не се кинат, кои не се кинат така лесно кога ќе се зграпчиш за шија со противникот. Затоа материјалите мора да бидат квалитетни, оделата строго Hugo Boss или Бицијани, а чевлите од 700 евра, под 700 евра не се признава чевла, затоа што, како вика народната поговорка, со гол газ не се оди на свадба, ниту се фаќа риба. Сака да каже дека без подарок не се оди на свадба. Се мисли всушност на подарок во плико. Пари во плико, евра во плико. Може и долари во плико. Може и албански леки, само ако пликото е, на пример, женска ташна, така наречена плико, за да бидат во доволен број. Така и добрата битка со корупцијата на политичарите е всушност борбата со пликото, да не влезе во нивниот скинат џеп од некое демоде одело или од пазарче шо е, туку да склизне меко во листерот на новата воена Бицијани опрема. Леле, леле, да знаете како се бори против корупцијата кога имаш Бицијани одело, бе. Па кој ќе им мавнеш една, па она кој ќе те залепи со една, две, три, пет илјадарки по фаца. Па тоа треба да се издржи, бе. 5000 евра, на пример, у фаца се јак удар на корупцијата. 50.000 веќе те нокаутираат, не знаеш кај си. Прашуваш кој го исклучи светлото. Аха, кој го исклучи? И на смеење те тера со 50.000 евра кој ќе те мавне корупцијата. Аха, кој го исклучи светлото? Аха. И машната мора да биде црвена, затоа што на тегет одело и бела кошула оди црвена машна, која ги символизира жртвите кои секој политичар ги дава во борбата со корупцијата. Неговите долгогодишни жртви да ја искорени корупцијата, да нема корупција кај неговите колеги, така и тој ќе се избори за да се одвикне полека за време на три-четири мандата. И за неговата борба со корупцијата секој политичар бидува награден како што доликува и секој е транспарентен затоа што борбата бара транспарентност кон тие што го барале тоа. Така, неговата награда се гледа во зголемувањето на неговиот имот на имотната листа во антикорупциска. Што повеќе политичарот се бори против корупцијата, тоа повеќе му расте списокот на станови, возила и пари со кои е награден за својата борба. Така е барем во нашата земја. Ама уш во Шведска е обратно да ти било. Ама па, шо разбираат бе тие швеѓаните од политичка борба со корупцијата? Имаат тие други проблеми. Немаат корупција. Затоа не знаат. Ај сега нек се борат бе ако можат.